Нов контингент со 55 припадници на чешката полиција ќе бидат распределени во Македонија и Србија во рамките на мисијата за помош во обезбедување на граничните линии, поврзани со мигрантската криза. Во земјава, околу дваесетина полицајци од Чешка ќе ги заменат своите колеги кои беа овде во изминатите месеци. Пристигнувањето на повеќе контингенти на полициски службеници од повеќе западнобалкански држави е како резултат повлошувањето на безбедносната криза во Европа, односно како последица на илегалната миграција и терористичките напади што се случија во некои земји на Европската Унија. Македонската полиција потребно е да биде подготвена за новите форми на закани. Вообичаено, чешките полицајци им помагаат на нивните колеги во мониторингот на границата преку спроведување безбедносни проверки, како и пребарување на возила. Овие странски мисии чешката полиција ги започна минатата година, кога се случи големиот бран мигранти. Досега, спроведените 12 мисии учествувале над 400 припадници на полицијата кои биле распределени во Македонија, Грција, Унгарија и Словенија, земји кои се наоѓаат по должината на балканската мигрантска рута. Пет тима на чешки полицајци се веќе распределени во Македонија, а по прв пат еден тим ќе биде распределен и ќе оперира во Србија.